Точно две недели поминаа откако голем пожар го зафати домот на семејството Витанови на улицата Херој Карпош во Струмица. Огнената стихија која за кратко време од едната просторија се прошири низ целата куќа, ги уништи и последните услови за живот на двајцата сопружници кои живеат сами. Од тој ден па наваму, работите не се многу променети. Голем број луѓе се понудија да помогнат, да донираат облека и храна, меѓутоа Благој и понатаму живее во пеплосаната незагреана соба како и претходно. Неговата жена сѐ уште се опоравува од изгорениците и преживеаниот шок и е сместена во струмичката општа болница. Благој вели дека поради нејзиното кревко здравје, додека не создаде добри услови, нема да ја земе дома. За да му биде топло, поголемиот дел од денот тој го поминува во клубот на пензионери, а вечерта се враќа да преноќи дома. Нашата екипа денес повторно беше во нивниот дом за да ја долови сликата на лице место, а сликата е иста како пред 15-тина дена. Ѓубре расфрлано на сите страни, најлонска кеса наместо покрив за заштита од дождот и куп од партали, за да се преживеат студените ноќи. Благој повторно испраќа апел до сите кои можат да помогнат на било кој начин, за тие да имаат покрив над главата за долгата зима која претстои. Пожарот во куќата избувна попладнето на 30 октомври од сѐ уште непознати и неутврдени причини. Благодарение на брзата интервенција на противпожарната единица и брзата помош, жената беше на време извадена од куќата, а во моментот Благој не бил дома. Пожарот со три екипи беше изгаснат за кратко, а објектот успеа да се спаси од целосно уништување.